Се одржа првиот ден од Пивофест 2023 или сега Прилеп Beer Weekend. Тропико Бенд, Тијана М, Ламбе Алабаковски, Миле Кузмановски беа музичарите кои што ја забавуваа публиката, која и покрај се дојде во Прилеп да ужива во вкусната скара, ладното пиво, а пред се да се дружи и забавува. Велат дека терминот на одржување, иако не е во јули, воопшто не им бил важен, доколку имаш со кого да се дружиш и убаво да си поминеш. Па прв пат од Куманово доаѓам и ми се допаѓа и треба да се одржува. Па да ви кажам право, мене не ми е битно дали во ист термин или сега, битно да се одржува. Би требало да се одржува една ваква манифестација, зашто е убаво и за градот, и веселба, и се. Да ја продолжиме традицијава, колку сме, толку сме, напред сме, а ирлија нека е. Па, убаво дружење, да се видиме, да дојдат гости од други места. Битно е дружењето. Па има деновиве треба да дојдат гости, да. Има од другите градови, да. Супер манифестација. Треба да продолжи, супер е. Угостителите задоволни од посетеноста на штандовите. Повеќе гости очекуваат денеска и утре. Добро е, добро, одлично, скарата, се е пресно, се е денешно. И 20 години убаво ќе продолжи оваа традиција. Ќе беше голема штета ако не продолжи. Очекувате гости? Има? Има гости, да. Преку цел ден скоро имаше гости. А очекувам уште повеќе во текот на викендот. Организаторите и општината очекуваат се да помине во најдобар ред и посетителите, како и секоја година, да си заминат со прекрасни впечатоци. Очекуваме да помине се во најдобар ред, публиката да биде задоволна, да има многу посетители, програмата да се истера така како што беше, да се задржиме на тоа што планиравме. Се надевам дека сите ќе оствариме позитивни импресии од фестивалот. Едноставно настан со огромна традиција, посебен дух, нели, настан на пивото и на скарата, она најдобра неодолива комбинација. Верувам дека убаво ќе си поминеме овие три вечери, како ние, така и публиката. Поместениот датум не значи дека интересот и желбата да имаме ваква манифестација не треба да се одржи. Од огромно значење и за локалната економија, посетеноста од гости, заинтересираноста е голема. Очекуваме навистина овие три дена многу повеќе, секој нареден ден да биде побогат. U Makedoniji sam nastupala stvarno u puno gradova i jako često nastupam u Makedoniji. I kao što sam već i rekla, presrećna sam uvek kad ovde nastupam jer je stvarno publika, ja mislim, možda i najveselija. Повеќе гости се очекува да дојдат денеска и утре. Инаку, за разлика од другите години, вчера и денес на официјалните паркинзи се наплаќа како и секој ден, а додека во недела паркингот во целиот град ќе биде бесплатен.